Два нови апарати се набавени во Кочанската општа болница. Првиот е наменет за интерното одделение. Тоа е еден ехо апарат, имаме една кардиолошка сонда и една линеарна сонда. Со линеарната сонда понатака ќе, највероватно, после некој месец, ќе можеме да гледаме и каротиди, ќе можеме да гледаме и тироидна жлезда. Моментално тече техничката обука за самиот апарат од страна на самиот добавувач на апаратот. После завршувањето на техничката обука, во текот на наредните два месеци ќе бидат креирани термини за да можат самите матични лекари да закажуваат прегледи. Вториот апарат е за одделението за анестезија и реанимација. Пристигна и последниот од набавените апарати за 2014 година. Тоа е апарат кој што наоѓа примена во анестезиолошката служба, се работи за Оксилок. Истиот е набавен од сопствени средства во износ од 290.000 денари. Значи, службата за анестезија и реанимација за прв пат добива Оксилок, или тоа е апарат наменен за транспорт на пациенти, критични пациенти, вентилатор исто се нарекува, вентилатор зошто? Заради тоа што најчесто кај критичните пациенти е пореметен процесот на дишење. Комплетната набавка на опремата чини 1,3 милиони денари, пари обезбедени од буџетот на болницата.